Партијата за демократска обнова на Македонија денеска организира трибина на која се разговараше за недостигот на вода, за недостигот на свест кај граѓаните за зачувување на животната средина, како и за недостигот на ресурси пред цена енергија. Но централна тема беше презентацијата на екокуќата. Екокуќата представува иднината на 21-виот век, а повеќе за неа ќе каже автор на ова куќа е професорот доктор Трпе Груевски. Пред тоа што Битола е познат како град со како град на конзулите. Второ, со финската камера како прво на Балканот од браќата монаки, еве денеска да може да ја презентираме и да се видат и првата хибридна куќа изградена на сонце и ветер во Битола, на господинот Ангел Никузовски, кој денеска ќе одиме да ја видиме, со тоа да укажеме дека сонцето и ветерот се енергија на иднината, чисти, бесплатни и обновливи. А тоа го имаме во изобилство. А ми денес нито 1% од таа енергија не ја користиме. А годишно сечеме по 1,5 милион кубни метра дрва и оголуваме 8,5 илјади хектари шума. И затоа за големо поздравување акцијата Засади дрво. Потребна е институционална рамка за да може да се справиме со предизвиците на глобалното затоплување, истакна председателката на Дом Лилјана Поповска. Природно е ние да бидеме дежурни кои ќе подсетуваме во владата на овие теми, но задоволни сме што во владата имаме одлична соработка и што владата е апсолутно приемчива за овие теми и ние заеднички ги концепираме програмите и сите овие теми се дел од официјалната владина програма. Има многу аспекти на еколошките теми, тоа се теми кои што се поврзани и со економијата, и со животната средина, со здравјето на граѓаните, и со обстанокот едноставно на земјата, а во тие рамки на нашата Македонија. Ние градиме силна, модерна европска Македонија, меѓутоа тоа истовремено подразбира и зелена Македонија. Без зелената еколошката компонента ние нема да можеме да одиме напред. Ваквите теми се добродојдени во баш оваа фаза кога се зборува за тоа и кога на некој начин сакаме да подигнеме свеста кај граѓаните, а ние како Зелена партија и како Министерство за животна околина и како влада на Република Македонија ги поддржуваме ваквите активности. Денеска пак младите од општинската организација на Дом на площадот Магнолија ја одбележаа глобалната недела без автомобили, подсетувајќи дека барем на еден ден граѓаните треба да ги остават возилата и да придонесат за зачувување на природата и животната средина.